Последната седница на Советот на општина Кавадарци во месец август донесе расправа по низа важни прашања од животот на градот и општината. Советниците пред сите ја донесоа одлуката за доделување на највисокото признание на општина Кавадарци, наградата 7 септември. Годинава ова признание го добиваат началникот на гинеколошко-акушерското одделение при Медицинскиот центар Кавадарци, Општа болница Кавадарци, доктор Бранко Поповски, потоа долгогодишниот стручњак во областа на стрелаштвото Благој Пешиќ и посмртно наградата ја добива ликовниот уметник од Кавадарци Глигор Чемерски. На посебна седница на Советот на општина Кавадарци, која е закажана на 7 септември, денот на ослободувањето на градот и општинскиот празник, овие награди ќе им бидат доделени на оние што ги добиваат и посмртно на семејството на Глигор Чемерски. Прифатена е и усвоена точката за кварталниот извештај за извршување на буџетот на општината за 2016 година, втор квартал, при што беше нагласено дека приходната ставка на буџетот во овој квартал, во овој период изнесува 281 милион 122 илјади денари, што е 32 на сто од остварувањето на планираното. Буџетските приходи се остваруваат со процент од 23 на сто, наменските дотации 50, а само финансирањето со 44 проценти. Расходите пак во периодот 1 јануари 30 јуни 2016 година изнесуваат 246 милиони и 18 илјади денари, што е 32 на сто од планираното. Инаку на денешната седница се расправаше и по зголемувањето на бројот на ученици во воспитни групи во воспитната 2016-2017 година во детската установа Рада Поцева Кавадарци, за продолжување на работното време на угостителските локали и објекти во општина Кавадарци за време на одржувањето на тиквешкиот гроздобер, а исто така беше донесена и одлука за изменување на статутот на јавното претпријатие за комунални работи Комуналец од Кавадарци. На денешната седница на Советот на општина Кавадарци беше донесена одлука за давање согласност на одлуката за стар и неупотребуван материјал за училиштето Тоде Хаџитефов од Кавадарци. Покрај ова се расправаше и за други материјали од образованието, при што беа едногласно донесени одредени материјали како што е давање на согласност за одлуката за отуѓување на делови од старо неупотребувано железо во основното училиште Димката Ангелов Габерот, потоа за утврдување на потребата од донесување на нова урбанистичка планска документација за објекти надвор од планскиот опфат. А беше донесена и одлуката за утврдување на потребата од донесување на урбанистичко-планска документација за усогласување на намената на бесправно изградени објекти со намените на земјишта. На седницата денеска советниците расправаа по материјал од руралната заедница Мокриште, кој има потреба од приклучување во водоснабдителниот систем Лукар. До крајот на седницата на Советот на општина Кавадарци, кој денеска имаше обемен дневен ред, советниците расправаа и по програмата за измена и дополнување на програмата за развој на општина Кавадарци, како и програмата за изменување и дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови на општина Кавадарци за 2016 година. На седницата на Советот на општина Кавадарци денеска беа разгледани и повеќе други материјали од областа на образовниот систем на општина Кавадарци.